Иако има уште време до локалните избори, гледаме дека нашите политички противници веќе создаваат вжештена, предизборна атмосфера во јавноста. Додека СДСМ мака мачи да се справи со неединството во своите редови и се расправа за кандидат за градоначалник, преку нивните партнери, политички сателити и безначајни партии во градот, безуспешно се обидуваат собствената дефокусираност да ја пресликаат и кај нас. И тоа со инсинуации, неосновани тврдења и лични дисквалификации на наши членови и функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа нема да им успее. ВМРО-ДПМНЕ е сериозна партија. Ние многу добро знаеме што сакаме и што правиме и немаме намера да се занимаваме со нивните локални салонски игри. Ние остануваме единствени и доследни на нашата пределба да работиме за граѓаните, чесно, стручно, максимално транспарентно и со почитување на законите и институциите. Тоа е нашиот рецепт за уште една сигурна и убедлива победа на следните локални избори.